se dopagja li ambientот во кој ќе го водиме разговор? Мислам дека амбиентов е погоден и за поголеми доживувања. Например, за подолгорочни возбуди. Меѓутоа, мојата возбуда во овој момент е од подруга природа. Има ли нешто што не ви се допаѓа во сево ова? Па се надевам дека заборавивте да ме представите. Да, мислев дека публиката ве знае веќе. Речиси сум сигурна да знае дека вие сте Петре Андреевски, поет кој за својата книга Дениция ја доби наградата Браќа Милодиновци на последните струшки вечери на поезијата. Или мислите дека кај нас поетите ја немаат таа популарност за да бидат препознаени? Да, и не само затоа што поетите не се филмски артисти или телевизиски спикери, и не само затоа што имињата на поетите не влегуваат ни хоризонтално, ни вертикално во крстословките од дневните весници, и не само затоа што фотографиите на поетите се нерентабилни за илустрираните списанија со неделен хороскоп, туку може би затоа што поетите треба да бидат препознавани во поезијата, а поезијата денеска е на работ од интересирањата на современиот човек. Се зборува дека вашата Дениция можне добро се продава во книжарниците, дури и пред наградата. Каде лежи тајната на нејзиниот успех кај публиката? Јас не знам како се продава книгата и не знам каков е интересот и приемот кај публиката на таа книга. Меѓутоа, ако е тоа така, мислам дека тајната лежи можеби и во самата Дениция, зашто Дениция беше учителка по дишење во сите челичарници, на сите жетви и косидби, на сите спортски надпревари. Таа можеше кај што сака да ја задржи ровјата и да го пренесе дождот кај што ќе помисли и да го спушта копното и да го подкрева небото и да каже како снег ќе паѓа во иднината. Поради неа се уште имаше луѓе без свој луѓе и луѓе без своја татковина. Поради неа секој ѕвек на новиот босилек им се јавуваше како пријател на тажните и уплаканите. Поради неа се уште не можеше да се дознае дали е постаро јајцето или пилето, гладот или жетта. Поради неа и не пресушува корзата по градовите. Поради неа и јас дишев како што дишеше таа, оти таа ми ја одржуваше и земјината тежа. Нејзините дојки беа и земни полови и се што имав загубено беше меѓу нив пронајдено. Таа имаше свој ракопис, свој гатанки и балкони, таа имаше свој терзија и свој магнетни полиња, како и песната што имаше своја песна. Таа беше дулец што ги разведува небесните кладенци и поведение на копривата расонета во љубовна возбуда. Нејзината исхрана беше под заштита на сите народи и кај што ќе запреше таа, тамо се градеа и нови населби. И кога се спиеше, нејзината убавина беше будна и неа сите вилаети ја сонуваа во продолженија. Дениция е книга на љубовна поезија. Дали би сакале да ни ја речете вашата дефиниција на љубовта? Па, мислам дека колку што има љубови, толку има и дефиниции. Затоа неправда е да се дефинира љубовта. Неправда е затоа што во една дефиниција не можат да влезат сите љубови и сите љубовници. Едно индискретно прашање. Дали постои навистина жена со име Дениция? За жал не. Дениция не постои никако одделна личност, никако личност што го носи нејзиното име. Дениция постои во секоја жена, на секое место и во секое време. Дениция беше време на моето време, а јас само сведок на нејзиното столетие. Дали би сакале да ни прочитате некоја песна која е објавена во вашата книга Дениция? Со задоволство, но позајмувајќи го гласот на Иван Антонов. Благодарам.
Pesna za mojata pesna. Odspregni se maški vetru, moj ličen telalu. Nagletajte go svoj glas ptico i gramotevico. Vidite redački moj mačni po sestrimi i iskraj v kraja prenesete a pesnata za mojata pesna. Za ta topola među dve pustini, među dve planini. Zato je postojan baknež među dve prečisti usti. Zato vinožito među dve vozbudeni šumi. Za ta neizodljiva noć među dve prenoćišta. Za ta potpalena sveća među dva neprijateljski čerepa. Za ta mirovna truba među dve zavojuvani zemi. Za ta vozdušna konjica među dve sela, među dve stomni voda. Za to je preotvoren čador na pečurkata. Za ta prepročitana telegrama među dva bratski dožda. Za ta nepomrdnata denicija među dve oddalečene utra. Za to rastojanije među dva odziva. Za tije rečni slapine među dve skarani perački. Za to je zacskrijen stud među dve topli sobi. Za to je bukvar, za ta smetalka među dva bližnji grada. Za to za solnište među dve selski goreštini. Za to je pejsaž među dve pisma, među dve bojišta, među dve kruševske republiki. Za ta pot. Za to je dijamant među dve stušeni čela. Za ta grutka sneg među dve decki dlanki. Za to je sončev prsten. Za ta ravnodenica. Za ta rasoneta struja među dve rastitalni noći. Za to zapečateno pladne među dve rečni promaji. Za ta kapka voda među dve suvi nepca. Za ta kambanarija među dve zidara, među dva zvonara. Za to neskrotljivo životno. Za to milozljivo nevreme. Za to i vodopad među mojive dve race. Za denicija. Bolestna denicija. Kaj što boleduvaše ta, tamo beše i najgusto naselen gradot. Teatri te raspoložuva so predstavivo koji se umiraše bezbolno. No taj se dobližuvaše na smrte i glasaše za plamen od mrtvite predmeti. Drvijata započna da se kleveta dvovetrovite, a životnite da se saka dodeka im traje omrazata. Ja sim zaviduvam na site ljubovnici vo baknež od što go krija svoj otrov i brojev, jednaš, dvapati, četiripati, ke ozdravi, ke umre, ke ozdravi, ke umre. Ja pronavodja vo doždo, tje gube vo maglite, ne se vraća, ke se vrati, ne se vraća. Moja ta ptica gubaše ravnoteža dodeka go otlučuvaše vozduh od nad mene. Veke ne bev za nikad, oti site znaja što ne znam, a ne znaje da li nezinata glava vo moja ta glava razmisluva ili od nezinata bolesti ja spočnuvam da umiram. Jedna lanska voda fatena vo stapica, denje nojke se mačeše na neboto, lele kolkav mrak podvrzan vo mrakot, se plašev togaž da se vidim vo gledalo, od toa da ne se zaboravi da se budi iz boruva. Ja paliv svekata vo limona što go jadeš i ja sporedovav so svileno to kokiće odvitkano od vozduha. Ubivajki go moje to srce možev da gubijam svetot, no ja zveke nema vreme za ništo. Oti tam bi vileguvaše vo mislate i koga mislate ja napuštav, a sekoj što ne znaješe da misli na ne, možeše da ostane bezrevolucionerno minato. Četvrto pismo. Jedna godina jaz bez tebe, jaz bez sebe, jedna godina kako je leniče pleteniče na provincijite, kako je jednačenje na glasot od celskite tažački. Vidot ne me otkriva, telo to ne me prihvaća i veke počnu vam da živeam so beztelesna težina. A moja ta dalečna misla seka nad gradovite i sekoj govorni počnu vas o tvoje to ime.
Те оживувам од сите слики, но жива нигде те немам, тебе равенко меѓу моето тело и мојата душа. Една година како во нашето растојание ги гледам причините за сите војни. Сето бело видело ми го скри под своите трепки, занишани како јуриш на летни ржив присој. Па ни пат кај што врвам, ни сон кај што преспивам, ни крај, ни бескрај, ни земја кај што те стогледувам, и пак со тебе легнувам, и пак без тебе се будам. А една година како трчам по жална Македонија, одбирајки зборови што секаде ке те прочујат, тебе балсам и шекер паре, тебе радост на иднината што севезден ги подреше моите болести. Една година како се враќам кај тебе, само со тоа што ги препрочитувам твоите писма. И една година празен како празна воденица, ко месечината што се празни на помојните распаќа. Една година оставен да се бранам од себе си, како мразот што се брани од својата нежност. Една година ти без мене, јас без тебе.